Меморандум за меѓусебно партнерство денеска потпишаа Основното училиште „Никола Карев“ и училиштето „Форино“ од Гостивар. Идејата на меморандумот е преку взаемна соработка учениците и наставниците од двете училишта да ги надминат меѓуетничките разлики, како и да направат напредок во процесот на етничката интеграција. Предвидени се заеднички работилници, излети, екскурзии, спортски и музички манифестации. На тој начин двете училишта ќе градат меѓусебна доверба и ќе учат како заеднички да живеат во мултиетничко опкружување. За проектот лично обраќање имаше директорот Владо Андов. Меморандумот вклучува партнерски активности за соработка на наставниците на професионалниот план. Планирани се заеднички работилници за промовирање на мултиетничка интеграција во образованието, унапредувањето на квалитетот на наставата. И заменик министерот за образование Сафет Незири изрази оптимизам за проектот, со кој, како што рече, ќе се избришат постоечките тензии меѓу двете заедници. За да дадеме придонес, значи, во таа насока и да ги поддржуваме сите овие проекти кои што насочуваат за меѓусебно разбирање, меѓусебна толеранција, препознавање на нивните култури, традиции, обичаи и така натаму, но преди се се разбира дека преку образовниот систем, преку заеднички проекти, за да може да се препознаваат учениците од различни етнички заедници меѓу себе, како што е сега настанот, потпишување, значи, на договор за соработка меѓу Основното училиште „Никола Карев“ од Кочани и Основното училиште „Форино“ од општина Гостивар. Значи, ние продолжуваме понатаму, проектот нема да застане тука, значи, ние ги поддржуваме со сите наши капацитети и можности од Министерството за образование, се разбира, и Владата на Република Македонија. Овој проект е само уште еден со кој основните училишта од Кочани прават големи чекори кон унапредување на квалитетот на образованието.